3 meseci samo posnov smrt istokot se намалил за 82 жители. Во периодот октомври-декември во 11 општини од регионот се родиле 426 бебиња, а починале 508 лица. По општини раѓањата и умирачките изгледаат вака. Берово 30 родени со 42 починати, Делчево 32 со 52, Зрновци 7 со 14, Карбинци 9 со 14, Пехчево 9 со 21, Пробишти 28 со 42, Чешиново Облешево 20 со 27, Кочани 93 со 100. Исклучок се Виница каде има изброј родени и починати по 44 и Штип која општина со единствен позитивен природен прираст од 9 лица. Имено овде се родиле 140 бебиња, а починале 131 лице. Во истиот период од општините од регионот биле склучени 231 брак, а регистрирани се и 47 разводи.